Дека основното училиште Марилина Попиванова постигнува одлични резултати на државни и регионални надпревари, зборува и успехот на ученикот Никола Петрушев од седмо одделение, кој во конкуренција од 250 ученика го освои третото место на државниот надпревар по биологија кој се одржа во Скопје. Учествував во државниот надпревар по биологија во Скопје, го освоив третото место, не беше многу тешко. Имаше од повеќе училишта од Кочани кои што учествува во државниот надпревар. Задоволен сум од постигнатите резултати и ќе продолжам и понатаму да учествувам. Успехот се должи на напорната работа на ученикот Никола Петрушев под менторство на наставничката по биологија Катерина Нисова. Од училиштето очекуваат и нови успеси на државно ниво до крајот на оваа учебна година.